На повидок нова инсулинска криза во Македонија. По кој знае кој пат, а сега во услови на пандемија, дијабетичарите мака мачат да го обезбедат инсулинот, лекот кој живот им значи. Тие се жалат дека веќе неколку недели во аптеките го нема. Веќе извесен период се соочуваме со недостиг на некои видови на инсулини. Прво, како родител на дете со тип 1 дијабетес, е недозволиво во ек на пандемија со ковид да се јавува дефицит од било каква инсулинска терапија. Некои 2 до 3 недели има недостаток на одредени инсулини. На дел од здруженијата на дијабетичари, надлежните им соопштиле дека недостигот на инсулин бил поради технички проблем во дистрибуцијата. Повеќе од 2 недели се појавува недостаток на инсулин. Се работело за технички проблеми при дистрибуцијата на инсулинот. За жал, сѐ уште има недостаток баш од инсулинот кој што го користат најмногу децата. Од Министерството за здравство демантираат дека има недостиг на инсулин, ама признаваат дека инсулините од типот Новорапид и Новомикс се при крај. Недостатокот на инсулин се должи на физиолошкото покачување на дозите кај постоечките пациенти, зголемениот број на пациенти кои што се поставени на овие инсулини и губењето на одредена количина на инсулин во резервоарот на инсулинската пумпа кај децата. Инаку во Македонија вкупниот број на дијабетичари изнесува 125.000, од кои 45.000 на инсулин. Од нив 500 се деца до 18 години.